Градскиот фудбалски клуб Осогово, кој се натпреварува во Третата македонска фудбалска лига, ги најавува подготовките за пролетниот дел од првенството. Имено следната среда, на 21 јануари, ќе ги започнат и официјалните подготовки. Значи, на 21 јануар во 15:30 часот на градскиот стадион е закажана првата прозивка на фудбалерите на фудбалски клуб Осогово. Моментално принави немаме. Имаше контактирано со пет фудбалери за засилување, но имам информација од управниот одбор дека нема договор сѐ уште склучено меѓу нив. Така да останува стариот играчки фонд. Исто така сум информиран дека нема ниту еден играч кој што ќе го напушти клубот. Остануваме со истиот фонд, се знае дека сме на средината на табелата. Ќе пробаме да се подготвиме колку што ни се можностите повеќе, подобро, да одиграме солидна сезона. За нас успех ќе биде да се искачиме место две на табелата повеќе, бидејќи во моментот не сме конкурентни на првите три-четири екипи да парираме во секој поглед, и финансиски, и организациски, и играчки. Така да целта, како што реков, ќе биде средината на табелата и место до две повеќе, за да не се случи обратно, место две надолу, па да го загрозиме, така речено, и опстанокот во лигата. Според Крсте Крстев, средината на табелата ќе биде можност да се опстане во лигата, а за наредната натпреварувачка сезона плановите се поголеми.